Vreme za најновите настани и случувања од Вардарскот и Квишкиот регион Македонија, светот и спортот. Што го одбележа денешниот ден, ќе погледнете веднаш по најавите. Останете со нас. Кривичниот суд донесе одлука. 30 дена притвор за 13 лица, а 6 мина во куќен притвор. Основниот суд во Велес го усвои предлогот на банките за отварање на стечена постапка на Фени Индустри. Комбинатот од денеска во стече. Петре Шилегов избран за претседател на управниот одбор на заедницата на единиците на локална самоуправа. Кривичниот суд донесе одлука по предходна постапка за приведените за собраниските настани од 27 април. На 13 мина им одреди 30 дена притвор, а за 6 мина куќен притвор. По одлуката на судот се огласи и премиерот Заев. Не сакам да ги коментирам одлуките на судот. Јас се посветувам на политичкиот аспект, затоа што сум политичар и верувам дека мора да има владење на правото во Македонија, но и да бидеме сите внимателни за перспективите на државата. Македонија е исправена пред сериозни процеси и реформи. Верувам дека ќе изнајдеме решение преку разговор со политичките субјекти. Притвор за повеќе од половината приведени во кривичниот суд реши судијата во предходна постапка. За 13-мина 30-дневен притвор, за 6-мина куќен. Постапувајќи по предлог на основното јавно обвинителство за организиран криминал и корупција за определување мерка притвор пред судија на предходна постапка при основниот суд Скопје 1 Скопје, по вчерашното апсење поврзано со настаните на 27 април, каде пратеници, уметници, актери се товарат за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, по нивно произнесување во однос на предлогот на обвинителството, донесени се решенија, информираат од судот. Како што соопштуваат од судот, во притвор се поранишниот прв човек на Бирото за јавна безбедност, двајца полициски службеници и уметници. Против овие неправосилни решенија, странките имаат право на жалба до кривичниот совет во рок од 24 часа по приемот. За лицата кои се опфатени во предлогот, а во моментот извршуваат функција пратеник во Собрание на Република Македонија, судијата на предходна постапка ќе пристапи кон одлучување по предлогот на обвинителството, откако ќе биде одлучено по барањата на судот испратено до претседателот на собранието. За другите лица кои се опфатени во предлогот, а не беа спроведени пред судијата на предходна постапка, судот се уште не добил известување за причините поради кои не е постапено по наредбите за нивно приведување, соопштија од Скопскиот кривичен суд. Полицијата приведе 24 лица по барање на обвинителството за насилниот упад во собранието на 27 април. Уште 12 биле недостапни. Обвинителството издаде наредба за приведување на 36 лица за кривично дело, терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов доцна синоќа ги повикал во својот кабинет на итна средба лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски и лидерот на СДСМ Зоран Заев. Тема на дискусијата биле актуелните случувања, поттикнување, помирување и нормализирање на политичките процеси во земјава и согласност разговорите да продолжат и во еднина. Иванов нагласил дека нема ништо потрагично и поопасно од меѓумакедонски судир. Председателот Ѓорги Иванов доцна синоќ имал состанок со председателот на владата Зоран Заев и председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Тема на разговорот биле актуелните случувања. Од кабинетот на председателот преку сообштение информираат дека се разговарало за можни решенија за излез од актуелната состојба која е оценето дека предизвикала загриженост кај граѓаните. Целта на средбата била и потик за помирување и нормализирање на политичкиот процес во државата. Предходно председателот Иванов во врска со настаните има и своје обраќање. Со реваншизам и демонстрација на сила се генерализира поляризација на обштеството, состојба во која не можеме да очекуваме напредок во реформските процеси. Повиквам на разумно и одговорно однесување на сите надлежни институции
кои мора да ги почитуваат уставот и законите на Република Македонија. Секој е одговорен за своите постапки и свесен за последиците кои произлегуваат од нив. Граѓаните на Република Македонија очекуваат решенија, а не проблеми. Граѓаните очекуваат поголема благосостојба и просперитет. Иванов нагласува дека нема ништо потрагично и поопасно од меѓумакедонски судир. Владата го усвои предлог законот за амнестија. На слобода ќе излезат 670 правосилно осудени лица, а на 3090 ќе им биде намалена казната за 30%, информираат од владата. Со овој предлог закон ќе се амнестираат сите обвинети до 20 септември годинава. Владата го усвои предлог законот за амнестија. На слобода ќе излезат 670 правосилно осудени лица, а на околу 3000 ќе им биде намалена казната за 30%, информираат од владата. Амнестија нема да има за лица осудени на доживотен затвор, за оние кои се барани со потерници за тешки кривични дела. Владата подготвува и стратегија за реформа во правосудскиот сектор. Со ова, според надлежните, се даваат насоки за подобрување на целокупниот правосуден сектор преку надминување на постојните недостатоци и враќање на довербата во институциите, објаснуваат од владата. Предлог законот за амнестија ќе се носи по редовна постапка, а рокот за амнестија ќе се однесува за кривични дела сторени до 20 септември годинава. Владиниот портпарол Миле Бошњаковски појаснува дека датумот е произлезен од јавната расправа и укажувањата на експертите. Владата е разделена и усвои стратегијата за реформа на правосудниот сектор 2017-2022 со акциски план. Со оваа предлог стратегија се даваат насоки правци за подобрување на целокупниот правосуден сектор преку надминување на постојните недостатоци како од нормативен, така и од институционален карактер. Стратегијата е проследена со акциски план кој содржи активности, мерки и специфични рокови. Со чие спроведување се очекува да се достигне крајната цел на стратегијата, односно враќање на довербата во институциите преку обезбедување на правна сигурност и пристап до непристрасна и квалитетна правда за сите граѓани. Статистиките покажуваат дека со овој закон би биле ослободени приближно 670 правосилно осудени лица на казна затвор на 6 месеци, додека на 3097 лица ќе им биде намалена казната за 30%. Бошњаковски појаснува дека со ова не се предвидува амнестија за лица правосилно осудени на казна до животен затвор, како и за сторители на кривично дело убиство од член 123. Не е предвидена ниту амнестија за кривични дела против избори и гласање, за кривични дела против половата слобода и половиот морал, за кривични дела против државата, за кривични дела против јавниот ред и мир, како и за кривични дела против човечноста и меѓународното право. Отворена е стечена постапка на Фени Индустри. На денешното рочиште во Основниот суд во Велес го усвои предлогот на банките кредитори за отварање на стечена постапка за металушкиот комбинат Фени. Стечот го иницираа Стопанска банка АД Скопје, Комерцијална банка АД Скопје и банката Silk Road АД Скопје поради долг од 60 милиони евра, од кои 40 кон банките, а 20 кон останатите доверители. Фени Индустрија во стечај. Ваква одлука денеска се донесе на рочиштето во Основниот суд во Велес. Стечајната судија, читајќи одлуката, рече дека усвоен е предлогот за стечај од доверителите и со денешно дато. Отворена е стечајна постапка. За стечајен управник, назначен е досегашниот предстечајен управник, Мирослав Анастасиевски. Доверителите имаат рок од 15 дена да ги достават до стечајниот управник своите побарувања. Вработените ќе бидат со статус на стечајни работници. Дали сите ќе останат на работа? За сега одговор нема. Синдикатот очекува исполнување на ветувањата, дека постапката ќе биде брза и не на штета на вработените. Сега веќе ги држиме за збор сите кои што многу оптимистично најавуваат дека стечајната постапка ќе трае многу кратко и дека платите ќе се исплатат спрема она нашите барања, да не речам сега и до петок, и дека работниците нема да претрпат никакви загуби. А колку од тоа ќе се оствари, ние сме за да следиме и за да реагираме. Инаку во текот на рочиштето, должникот бугарската компанија Енекот се обиде целата постапка да ја одложи.
Најнапред тие побара одложување на постапката бидејќи според нив не били исполнети условите за стечај. Потоа доставија нова понуда во висина од околу 40 милиони евра, па имаа замерка на извештајот на привремениот стечајен управник, кој при подготовката ја немал на увид завршната сметка за 2016 година и на крајот да побараат изземање на судиката. Сите овие работи за познавачите на состојбите биле во насока на одолговлекување на целата постапка. Следното рочиште за Фени Индустри во стечај е закажано на 11 јануари наредната година, кога во Велешкиот суд ќе се одржи рочиште за испитни побарувања. Утре новиот совет на општина Кавадарци ќе одржи третата седница во овој состав на која ќе се разгледуваат главно предлог решенија за избор на председатели и комисии кои работат во рамките на советот и се битен чинител во одлучувањето или освојувањето на сите материјали кои доаѓаат на главната расправа на советот на општината. 23 точки од утрешната расправа се посветени на ова важна конститутивна материја, а потоа советниците ќе донесуваат одлуки по неколку важни предлог одлуки, како за изградбата на нова мала хидроелектрична централа на Лукар, на ЈП Комуналец, зимско одражување на патиштата во 2017-2018 година, одредување на крајбрежен појас на реката Луда Мара и други актуелности. Јавна расправа по предлог стратегијата во културата за 2018 до 2022 година се реализираше денеска во Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци, во организација на Министерството за култура на Република Македонија, а во партнерство со граѓански здруженија. Се дадоа предлози, сугестии, критики како и мислења од страна на дел од присутните со цел да се подобри и да се добие сеопфатно мислење по однос на стратешките документи на Министерството за култура. Мартина Митко со деталите. Во присуство на представници од културните институции во градот, културни уметници, представници од невладини здруженија, представници од локалната независна сцена и останати културни работници, денеска во Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци се одржа јавна расправа по предлог стратегијата за културата од 2018-2022 година. Се дадоа предлози, сугестии, критики, како и мислења од страна на дел од присутните кои гравитираат во полето на културата, со цел да се подобри и да се добие сеопфатно мислење по однос на стратешкиот документ на Министерството за култура на Република Македонија. Поред мене им фалат многу пари. Тоа што никога сме го немале и предпоставувам во догледно време нема да го имаме, меѓутоа парите не секогаш единственото решение. Мислам дека ни фали и подобра организација и ни фалат стандарди. Стандарди кои нема да се темелат на наши произволни желби, туку стандарди кои ќе се темелат на некои европски искуства и кои што и кај нас ќе внесат нов начин на работа. Целта е да се децентрализира процесот на одлучување и одлуките во културните политики, да одат оддолу нагоре и преку тоа партиципативно учество, да се промени начинот на размислување во однос на градењето на културните политики во државата. Слични се и проблемите на културните институции. Највеќе ги засега проблемот на идната децентрализација и со право ги засега, зашто тоа е директно ги задира во нивната работа и, ако сакате, дури и во оној материјален дел, во платите, во материјалните трошоци, во програмските трошоци. Тоа е некаква централна тема на сите тие расправи. Според Теодосиевски, сознанијата од министерот се дека децентрализацијата би требало да биде приоритет во 2018 година. Меѓутоа, сето тоа ќе се темели прво на ваквите расправи и заклучоци од истите на анализа на можностите на локалната самоуправа и потоа би се преминало на формална децентрализација. Според најновите објави на Државниот завод за статистика, забележан е раста во бројот на работници во индустријата во октомври 2017 година во споредба со октомври 2016 година
за 4,4%, додека во периодот јануари-октомври 2017 во однос на истиот период минатата година забележан е раст од 1,8%. Опаѓање се бележи во секторот рударство и вадење камен за 1%. Раст од 5% има во секторот преработувачка индустрија, а раст од 1,1% бележи и секторот снабдување со електрична енергија, газ, парија и климатизација. Вести од Македонија. Петре Шилигов, градоначалникот на град Скопје, е избран за нов председател на управниот одбор на заедницата на единиците на локална самоуправа. За негови заменици се избрани градоначалниците на Чаир, Висар Ганиу и на Кавадарци Митко Јанчев во негово отсуство. На денешната конститутивна седница на Генералното собрание беа избрани сите тела на ЗЕЛС. На седницата не присуствуваа градоначалниците од редовите на опозицијската ВМРО-ДПМН. Тие преку сообштение ги наведуваат причините поради нивното отсуство. Република Македонија е заробена држава од страна на СДСМ. СДСМ го девалвираше правото и правната држава. Институциите веќе не работат по закон, туку по диктат на власта. Власта врши масовни притисоци, заплашувања, прераспоредување и отпуштања од обштините и локалните јавни предпријатија на вработени кои не се членови на СДСМ. Стои во сообштението од ВМРО-ДПМН. Кривично се гонат голем број градоначалници поради нивната политичка припадност. Ова е невиден преседант во Република Македонија во последните 27 години. Власта во политички монтирани случаи ги затвора патриотите, чиј единствен грев е што си ја сака државата, а подготвува закон за амнестија на над 1000 затвореници, сторители на тешки кривична дела, се наведува во сообштението на ВМРО-ДПМН. Преку 350 видови вино од 40 македонски винари од регионот, меѓу кои Италија, Франција, ќе може да се дегустираат на вториот Скопски вински салон Винодонија 2017, што ќе се одржува на 1. и 2. декември во Скопје. Настанот го организира група вински консултанти, судии и ентузијасти под покровителство на Сдруженијето на сомелиери на Република Македонија, а покрај дегустација на вино предвидува и дегустација на најразлични домашни и увозни сирења и совоместнати производи, како и 10 едукативни работилници. Ќе се комбинираат специјалитети од Дубровник со македонски вина, а најавено е учество на гастроизложувачи и на представници од Slow Food Македонија, кои на посебни штандови ќе понудат наша традиционална храна. Целта на настанот е да придонесеме за развој на винската култура во земјава и пошироко, да фатиме чекор со современите трендови, регионалните и случувањата во Европа, преку носење винарије со различна големина, капацитет, филозофија, стил, приказни портфолио, информира претседателот на Сдруженијето на сомелиери на Република Македонија Александар Вучковски. Винодонија 2017 официјално ќе започне во петок од 13 до 16 часот, кога ќе има и директни средби на представниците од винариите. За јавноста пак настанот ќе биде отворен од 16 до 20 часот во петок и во сабота од 13 до 20 часот. Голема Санта Мраз се отцепи од сивиот глечар во јужниот дел на Чиле, објавија денеска властите, додавајќи дека причината за отцепувањето е нејасна, пренесува Гардијан. Представници од Националниот парк Торес дел Паине во Чиле, дом на глечарот, велат дека ваквите расцепувања се ретки и не се случиле од почетокот на 1990 година. Торес дел Паине е една од најпопуларните туристички атракции во Чиле, позната по своите планински погледи и е посетена од повеќе од 115.000 туристи годишно според КОНАФ. Следува Свет. Опасноста од ерупција на вулканот Агунго е причина и понатаму меѓународниот аеродром на Бали да биде затворен. Надлежните информираат дека на пистата нема вулканска пепел, но се уште постои опасност за летање над Бали, бидејќи облаците над вулканското окно и пепелта се издигнувале до висина од 25.000 фини, што пак е еквивалентно на 7.620 метри надморска височина. Индонезиските власти имаат надеж дека може би денеска работите ќе се подобруваат, па кон крајот на денот аеродромот на Бали ќе биде отворен за сообраќај. Јонгјанг извршил ново ракетно тестирање на интерконтиненталната балистичка ракета Хвасон-15. Оваа балистичка ракета може да носи нуклеарна боева глава и имала дострел до Соединетите Американски држави.
Како што пренесува Севернокорејската државна телевизија, тестирањето било извршено по лична наредба на лидерот Ким Јонг Ун. На барање на САД, Јапонија и Јужна Кореја, денеска ќе заседава Советот за безбедност на Обединетите нации. Најновото ракетно тестирање за јапонскиот премиер Шинзо Абе е акт на насилство кој не смеело да се толерира. Американскиот секретар за одбрана Джим Матис изјавил дека со последното лансирање Северна Кореја го загрозува светскиот мир. Балистичката ракета Хвасон 15 досега најмоќната ракета на Северна Кореја. Таа за 55 минути прелетела 950 километри и достигнала 4475 километри висина. Денес имавме претежно сончево време и без врнежи. Метеоролозите најавуваат но влажен бран со поубилни врнежи од дошт веќе од четврток, а на повисоките планини и врнежи од снег. Во четврток ќе дува повремено засилен југоисточен ветер, а од петок утринските температури на секаде ќе бидат позитивни. Во наредните денови подрачјето на Македонија ќе биде под влијание на влажна и потопла воздушна маса со претежно облачно време и повремени врнежи од дошт. Метеоинформациите се последната информација во дневникот. Јас ви благодарам што и вечерва бевте заедно со нас. Останете и понатаму со К1. Пријатно.